Штип наскоро ќе има брана на отиње. Идејата стара речиси 50 години, овој пат треба да биде реализирана. Оваа информација денес се уште не беше стигната до граѓаните, но тоа кај нив повторно разбуди нова надеж. Редно беше после толку години нешто да се направи. Сите очекуваме ако се направи брана ќе биде и со 2-3 степена летно време попријатно. Ќе има рекреации, ќе има хотели, можеби ќе се градат некои мотели, такви работи. По мое право за што ќе ги собира вие дождовниците највише, а веројатно и за населението, ќе одат како за туризам там да биде. Иако прилично заморени од сите досегашни неисполните ветувања околу браната, таа за граѓаните и Штип е премногу важна за од неа да се кренат раце. Секако, ќе има и економски ефекти, бидејќи цената на парцелите во овој дел од градот драстично ќе се зголемат. Па и очекувам, таму има јас дел, удел там, тај дел натам. Па очекуваме, па сега натам ќе видиме, сега, ако може да се почне граде, да се граде парцелите, може ми ќе рипнат. Па ќе поскапнат сигурно. Па јас мислам да ќе скапнат, да, сигурно. Па народот ќе сака малку од центарот да се повлечат нагоре на природата. Да. Но и овој пат неминовно во оваа ситуација се поставува прашањето. Од каде пари за браната? Ке бидат ли користени парите од референдумот, одржан во 1992 година? Тогаш граѓаните преку самопридонес собраа околу 1,5 милиони евра, од кои половина милион се дадоа како позајмица на јавното предпријатие, а 1 милион е на трезорска сметка. Секако дека парите од самодопренос се планирани за таа брана, верувајте дека ќе ја промениме климата во нашиот град, ќе добиеме рекреативно езеро и место за уживање, но ќе добиеме и техничка вода за наводнување на зелените паркови содржини во централното градско подрачје и затоа мислам дека тие се добри проекти. Не случајно, кога ние на микроплан како град градиме толку многу, се она што го гради владата на централно ниво и нивните проекти, мислам дека на крајот ќе резултираат Штип стварно да биде прекрасно место за живење. Актуализирање на проектот Брана Отиња повторно ги возобнови надежите и убавите комбинации кај многу Штипјани. Овој пат, можеби, не се залудни.